име се споменува некакво сценарио дека стои за цето ова на 27 април што се случи. Па овој бил поврзан, па оној бил поврзан. Дури има сумневање дека и самиот Заев стои за овој упат. Како? И зошто? Поимнивам. Нашиот тим направи анализа за тоа зошто ова би било сценарио на Заев. Еве, прво за да испадне жртва. Или се има трудено за да биде главна вест на BBC. Не може само Груевски да е главна вест на BBC и CNN. Само жал му е дека не успеа да биде на насловна страна на вест. Затоа што го затворија вестникот, дури да стигне на насловна да биде на вест. За да му докаже на Груевски дека и тој сам си прави сценарија. Сака да си го искористи обезбедувањето за тоа што досега џабе го платја, нема никаква работа направено. А плата зема од него. Само вратата од колата ја отвора од време на време обезбедувањето и така, не може така само плата да се земе. Вака барем да не му биде џабе платата. Од холивудски филм од турска серија со 300 епизоди се направивме. Мислам, што ако беше турска серија, си велам, оваа цела ситуација кај нас, мислам, како би бил трейлерот на серијата, замисли. Најгледаната серија ни доаѓа од Балканот, снимена во Македонија и во Брисел, и на уште неколку локации, а сечена, лепена и монтирана во странство. Еден председател кој многу шета и гости ретко прима, поседува мандат, не го дава тој мандат, го чува за себе. Изиграва лош, другиот наивен како јагне, он неправдан како Калимеро. Никој не сака да е со него, никој не сака со него да состави влада. Останат сам, само со Мерцедес 600.000 евра и наочари скапи израелски. И другиот, лошиот. Влада со туѓа тиранска платформа сака да состави, унитарноста на држава сака да ја руши. Знаменца во собрание албански одобрува двојазичност, кантонизација. Еј, кој го ведува? Нови избори не сака. Тиранска платформа поштова. Малку акција, малку тепање, неизвестност, напнатост. До нова влада тој чекори поддршка од странци, а надвор Чегевара се бори за да ослободи поробена Македонија. Се уште не се знае кој каде и како ќе заврши. Гледајте серијата која ги освои срцата на цела Европа. Драги мои гледачи, драги мои пријатели, Даунтаун Комеди емисијата секогаш има одреден дел, одделува специјално за вас. Јавете се, вашиот телефонскиот број на нашата емисија е испишан на екранот, повелете, звонете, кажете што сакате, едноставно демократија, не знам како да ви кажам. Веќе имаме и... Ало? Ало? Да? Ало? Марјанче? Да? Кој е на телефон? Марјанче, ти си... Чичко Станко овде, Марјанче. Чекај, Чичко Станко, за кој Станко еклузива? Прв пат не се јавувате? Прв пат се јавува, Марјанче. Прв пат ме добив оти, јас од Сабајлеко ќе станам кај 78, да ти кажам трамена топла ракија за почеток, се јавувнем ракијата, кафе горко со крастајца, со нешто ќе сделнам колку, да ми се фати за душа, знаеш, на Сабајле, и почнувам на сек де се јавувам во сите контактни програми, во сите... Во сите утрински програми, па еве, конечно и тебе да те добијам. Да, ви благодарам, мислам, прв пат ти се јавувате, еве, значи, мислам, нека само треба да ги испиете апчињата, затоа што ова не е утринска емисија, веќе не знам колку, 20 и повеќе часот, али ама, како дури и да... сега ве добив, Марјанче, јас рачунај треба да се јавам во Канал 5, да се јавам во Сител, да се јавам во МРТВ, да се јавам... Е, па цел ден помина појавување, кој ќе видиш така, цел ден помина. Сега те добив тебе и сакам да кажам дека ова го немаше ни во времето на Тито што се дешава сега. Тогаш се знаеше ред и дисциплина. Сега кој сака, Марјанче, влегва в собрание, кој сака, излегва. Чекајте, сакате да кажете дека вашите политички, дали не сте вие од Титови леви сили или слично?
Марианче, я, да ти кажам, сум стар сега за политика. Му ја ставам политиката на младите да се мешат. Јас, да ти кажам, само да речам, са бајлето, ко се деси тоа с бранијето, са бајлето бев на пазар, да ти кажам, сиромаштија е, луѓето на пазар нема толку врвулици за да си купат кромисче нешто такво, а со браније појќе гужба толку на пазар, Марианче. Е, да. Е, то ми смета, шо... Луѓето што си продават нешто, не можат да го купат, а в собрание, да ви кажам, то вода се продаваше, то све, име се продаваше, знаме се продаваше, тука веќе не знаеме кој што продава, Марианче, све е измешано овде. Е, да, али... да, да. А, да не познавате некој што бил во собрание таја вечер, или не? Е, колку не, и Школски, мој еден куп видов, овој комшија еден имав... Уште Школски ми е тој уште како мал на училиште ке земеше на големиот одмор на сите чупиња, му ги кварнеше косите, му ги тргаше. Е, го гледам истиот сега, ја фатил шекеринска закоси ја корни. Морем, му се јавив, му викам, другарче, ме познаваш заедно во основно учевме. Му викам, ти си продолжи со корнењето коси. Ама тој таков си од мал ме, сваќаш, го знаеме сите и не можеш да му замериш на таков човек. Така. Добро. Добро, мислам, на некој начин ви благодарам за информациите, а како Пала, човек, Маринке, дали е добар или не? Да прашам, ако знаеш, ако имаш некаква информација, пошто шната ми е пуштена во Иванјевци, таму ми седи, ми е мажена, а бе, субвенциите кога ќе стигнат да не знаеш, оти све е блокирано, дај нека се расчисти све, ми е битно со субвенциите што ќе се деси. За што субвенции ви е користи? Не сум за никоја партија, али... Субвенциите ни се битни нас, ни од тоа живееме, ме спаќаш? Епа, еве, јас еден јавен повик до сите политичари, не знам до кој да се обратам, до министерството. Кога ќе се пуштат субвенциите, еве, поставувам јас прашање. Фала, Маријан, чоти. Еве, ако се јави некој, ќе ве контактирам. Така, Маријан. Не се исклучувајте вие, оставете го бројот, ќе ве контактирам и приватно. Значи, јас сега ќе исклучам, вие не се исклучувајте, одрежија ви го земат бројот. Готово, Маријан, ајде, фала. Ајде, пријатно, ви благодарам многу. Ајде, пријатно. Кога субвенциите?